Видам, не ви ја разбрав репликата, ама ајде да речеме дека во мене е проблемот. Пред 11 години јас не сум сонувала дека ќе се вратам во политика и не ми е јасно на што реплициравте. Ама кога веќе реплициравте, еве да кажам нешто. Има држави во кои што, ако градоначалниците остават долгови над определен процент, не може потоа да се кандидираат за градоначалници за определено време. Значи, зашто не се добри домаќини. И тоа нема врска со мене. Јас денеска зборував за нешто друго. За мојот страв дека наместо економска политика, наместо економска и финансиска политика, понекогаш во услови на криза може да завршиме во политичка и партиска политика. А таа не нуди вистински одговори. На другото не можам да ви одговорам, бидејќи воопшто нема врска со мене.